Колко според вас има македонци во Гърция? Не можем да речем точно, али можем да речем въобщо дали македонци, що се чувстват ко македонци по нация, или и други македонци, що имат некои други мислења, веруваме околу 1 милион македонци во Грција. 1 милион, тоа не то е толку голема бројка. Што цела Грција, дека имаме многу емигранти, внатрешни емигранти, што се економски бегалци из цела Грција, што живеат во други места, во Атина, во Пелопонис и во Крет. Освен ние што живееме овде во делот на Македонија. Се разбира дека после донесењето на народите од Турција, што ги сместија во Египетска Македонија. Ние ги нарекувате маджири, значи? Да, маджири ние ги нарекуваме. Тоа се турци од православна вероисповест, како што би се рекло. Секакви народи, национално, што беа православни. 44-45 година, кога грчката држава десните сили во Грција, смета дека треба тогаш да се протерат некаде околу 120 000 македонци. Кој се гледат бројките во регионската војна, околу 20 000 македонци загина во војната, да. Околу 40 беа деца, бегалци, жени, бегалци, така натаму. Така, што значи дека таа бројка 60-80 000... Газближија оди. Газближија, да. Што таму беше намерата, да ги штетат овие региони што беа масовно, и не само масовно, 99% населени од македонци. Не може тоа да го успеат во Леринските села, например. Е, таму остана, вистина, дека ако остана пак појкето луѓе си остана во селата. И како е денес да се биде македонец во Грција? Ама многу тешко е веќе, ти, кој ќе си освестен како македонец, мора да му речеш на детето твое, да му кажеш, што ти знаеш, ти си македонец, не си грк. Мора да му кажеш на внучето, мора на пријателот. А сите оние луѓе околу тебе се под влијание на една држава што притиска со телевизија, на школу, со даскали, со учители, со попови во црквите, со вестници, со било што, радио, мас медиуми, со пари, со полиција. Со пари. Ама нигде во Балкан, јас ке идам, што може да најде држава со една нација, само Грција. Само Грција една нација. Треба како грчка држава да му даде право. Дали се викат власи, дали се викат арнаути, дали се викат македонци, дали се викат турци, гјупци, роми шо викаме. Да не останат грци, тогаш во Грција. А па тоа е вистина, да нема грци, само грци. Дойдеш душо,